Почитувани гледачи, уште едно издание на емисијата Синтеза. Добре дојдовте, со мене вашиот домаќин Владко Стојковски. Често се вели дека луѓето кои што ја сакаат книгата и пишаниот збор и уживаат да читаат книги, многу често и на соодветен начин изнаоѓаат време да нурнат во други светови, да истражуваат нови хоризонти и на некој начин душевно да се хранат. Она што е читањето за некои луѓе, за други индивидуалци, тоа може да биде патувањето во реална смисла на зборот, така што оние кои што се авантуристи по срце, оние кои што сакаат да излезат надвор од комфорт зоната, многу често сакаат да патуваат низ различни места. Иако патувањата се нешто што сите нам не исполнува, го обновува духот, ни дава пријатни моменти, моменти вредни за сеќавање, исто така мора да признаеме дека самите патувања некогаш знаат да се соочат со низа на предизвици, а веројатно најголемиот предизвик е се разбира на финансискиот. Патувањата знаат да го олеснат џебот, но од друга страна мора да признаеме дека човек кога сака, секогаш може да изнајде правилен начин. Вистинските авантуристи тоа знаат како најдобро да го направат. Денеска на моје задоволство со мене е еден навистина прекрасен млад човек, кој што е наш гостин, кој што со задоволство ја прифати поканата и мислам дека ќе уживате во разговорот кој што следи во наредните минути во Синтеза и кој што има да сподели многу. Светски патник, пред се ќе речам, меѓутоа и спортски психолог, социјален работник, фудбалски судија, видеопродуцент и што уште не, но пред се човек со срце. Човек кој што преку неговите емисии, кои што беа навистина популарни во даден период на македонските медиуми, ни покажа што значи да се патува во светски рамки и што значи да се стане духовно богат, но и граѓанин на светот. Со мене на моје големо задоволство е Борко Наумовски. Борко, добре дојде во Синтеза. Добро најдов, Владко, ти благодарам многу за убавата најава. Само би кажал дека не сум баш толку млад, ама добро. Изгледам младо. Младоста веројатно се цени и по начинот како се чувствуваме, така и по начинот како делуваме во општеството. Така. Мислам дека многу е важно духот да го негуваме и тоа многу така многу ќе ни остане, да речам, во животот и ќе зборува за нас, а највеќе ќе зборуваат нашите дела. Твоите дела се многустрани, ти си една сестрана личност со која што дел од јавноста е веќе запозната, посебно преку она што го работиш. Беше актуелен изминатиот период и по некои други случувања, меѓутоа за нив малку подоцна. Оно што ме фасцинира кај тебе, бидејќи и самиот имам посетено десетина земји во светот, е тоа што ти имаш посетено околу 50-ти, веројатно од оно што можев да го истражам. Во еден твој исказ, кој што го сретнав, читајќи делови од твој интервјуа, ти кажеш дека патувањето ни светот може да се претвори во патување кон себе си. Ова реченица има една поголема димензија. Можеш малку дефинитивно околу тоа? Па јас верувам дека за човек да се запознае себе си мора да се види во различно светло. Например, ние сите играме одредена улога, дали улога на еве ја социјален младински работник или улога на другар или улога на вујко, на син, на која и да е нашата улога на родители, на е сега, кога играме одредена улога во одредена средина, ние влегуваме во одредена комфорна зона и ние знаеме само една верзија од себе. И сега, ја кога сум живеал, да речеме, не знам, 2 години во Германија, или сум бил месец дена во Индија као без телефон, без ништо, ја запознам друга верзија од себе. Кога ќе отидам во муслиманска земја и целосно пробувам да им поставам прашања за исламот, за разликите и сличностите со христијанството, ја станувам, може би, подобар христијанин. Па некогаш во некои патувања правам грешки, па учам од тие грешки, ама во секој случај не знам, нова верзија од себе. Така да ја верувам дека ако сакаме да се запознаеме себе си, едноставно мора во некој дел од животот да патуваме. Одлично, одлично. Мора ли да се има многу за да може да се патува на секаде? Тоа финансискиот момент тука знае да биде хендикеп. Така за многу мина кои што во себе негуваат авантуристички дух и желба за патување. Но, за волја на вистината, јас познавам и други луѓе во животот кои што го пропатувале светот, а секогаш знаеле да изнајдат економични решенија. Може ли да биде така? Па, ја ви кажал, Владко, дека се може. Се зависи од приоритетите.
Како мал јас учев многу од повозрастни личности од мене и секогаш сум поставувал прашања на дедовци, на некои луѓе, повозрастни луѓе од мене. Ја кога сум бил 12, они да бидат и 30, јас сум заинтересиран бидејќи е постар од мене и можам нешто да научам. И тоа што сум го научил е дека се зависи од приоритети. Например, јас за девојки не сум частал вечери. Значи, девојки сум керувал многу со една пијачка, две, јас ќе се напивам. Кола не сум купил у животот, не сум купил мотор, не сум купил такви работи. Инвестирано финансијам во мој собствен простор за живење да ми биде комфорно, ама не јам купувано, не си јам тепано за да купувам стан во центар од 100.000 евра. Једноставно сум си кажал на себе што ми е приоритет во животот да патувам. И сега кога ти е нешто приоритет во животот и голема љубов, некако Бог ќе ти помогне и ќе отидеш по тој пат. И ја многу сум волонтирал. Например, многу сум бил по невладени организации во животот, од некои 19 до 24 години, тоа било мој главен фокус за време на студиите, каде што многу сум се давал себе си за многу мали суми или за бесплатно, ама од друга страна сум добивал многу можности за бесплатни патувања, каде што сум бил убаво сместен и убаво се, а без да потрошам ништо. После тоа едноставно приоритет Индија ми било месец дена додам кај са и баба и тоа ми било така некако мисија во која што имав помош за да ја постигнам од страна на мојата фамилија. Другото све ми било сам стипендии 300 чуда, па додека студирам во Германија, пробувам да истражам во близина како е. Па после тоа сум аплицирал стујарт, не сум успеал. Ама сум аплицирал за на брод, па сум успеал као фитнес инструктор и едноставно сум барал можност како да патувам и да заработам пари. Ја верувам дека се е возможно, само не е возможно она македонсконо, кое што кидам ја у хотел 10 дена, кидам ја ќе се правам фраер, кидам ја ќе частам све, е па извини друже, ќе се правиш фраер еден ден, два дена, три дена и седи дома 15 години и после тоа ако ќе собереш пари или пак на 5 дена покажи се кој фраер си. Ако сме скромни, ако си купуваме, у најскупите центри во светот има ефтини маркети. Значи, имаш Лидл, имаш други, можеш да се снајдеш. Секогаш постои начин. Така да ја ви заклучил дека е од приоритетите во животот. Ако ти е приоритет кола, ќе имаш убава кола. Ако ти е приоритет стан, ќе имаш три стана. Ако ти е приоритет патување, ќе искочат патувањата. Велат внимавај што ќе посакаш, може да се оствари. Наоѓам некои делови, значи, кога те слушам, кои што ги препознувам кај себе си, посебно во непред разговор кој што го имавме на нашата прва средба денеска, пред емисијата. И оно што ми остави впечаток е, читајќи нормално, пак ти речам дел од твој интервју, каде што велиш дека, сега тоа ќе го поврзам со остварувањето на желбите, бидејќи јас како дете бев релативно срамежлив, и сега, имаше ситуација кога нормално сум можел да се покажам во рамки на училишните активности, да речем, посебно кога учев основно училиште, тоа не го правев поради срам. Секогаш ме интересираше правоговорот, правописот, македонскиот јазик, елоквентноста, како човек да го збогати речникот и така натаму да се представува да говори пред други. И сега некако тоа еве во една друга фаза од мојот живот се оствари кога најмалку го очекував. Факт е дека децата се менуваат и дека тука значајно влијание може да има училишниот систем, се разбира. И наредното прашање да би било поврзано токму со тоа, бидејќи мислам дека тука имавме некои сличности. Колку сметаш дека училиштето е важно во изградувањето на детската личност, оглед на тоа дека ќе кажеш за себе дека во даден период од детството и ти си бил прилично срамежлив, а денеска стане и познато тебе лице, и човек кој што е, пак ќе речам, сестран и насочен на многу професионални полиња. Па ја ви кажал дека образованието, по зборот образование, треба да ти изгради да имаш образ, значи да ти изгради како карактер. Училиштето би требало да биде едно многу убаво место каде што ние како деца би се чувствувале безбедни за да некако се развиваме како личности, но за мене било хорор филм, наискрено. Хорор филм. Ја многу повеќе имам научен од дома, бидејќи моите родители многу голема библиотека имавме дома. Ја дома имам научено кој ќе фатам некоја интересна книга на некоја интересна тема. Ја во школа ми било терор. Може да ги поздравам јавно од Дацо Шопов, школото моето основно, каде што школото супер ново изградено се, ама сите мои учителки, скоро без исклучок и учители,
не успевале да го видат потенцијалот во мене и пробувале да ме осудуваат и пробувале да ми ставаат помали оцени и пробувале да на секој начин ми го скршат мојот дух. Јас се сеќавам како дете дека бев многу храбар, 7, 8, 9 години и се борев со сите, а бев така интересен и после станав најстрамежливото дете. Зошто? Бидејќи не сум ја слушал таа учителка до четврто деление која ќе ми каже: "Сонце, нема да имаме физичко надвор, ќе имаме внатре, ќе се бунам и она ќе те казни, и ти дете си не знаеш што да правиш и си изгубил храброст." Толку треба за да изгубиш храброст. Средно образование, а основно јас сметам дека треба да биде градење на карактер. Значи, основно децата треба да си играат, интересен е кинескиот модел, кај што нема оцени до четврто деление. Интересни се многу други модели околу светот, мене скандинавските малку ми се допаѓаат и пристапот во градинките и така натака. За мене основно не треба да биде тупење со оцени, не треба да биде колку овци има ваму, колку има таму, него треба да биде: "Ајде сега ти Владко, како да се развиеш како некоја личност за да на 14-13 години да потенцијално знаеш што сакаш во животот за да се упишеш на вистинското средно." Да. Многу луѓе забораваат дека основното треба да те спреми за средно. Средното ја мислам дека треба да те спреми или за работа или за факултет. Средните уште повеќе би ги критикувал, бидејќи средно образование во Македонија е уште поутупено. Системот е меморирање на податоци, што повеќе си меморирал и кој подобро ги меморирал, тој има повисока оцена. Нема прашања, за мене тоа најмногу ме нервирало во образовниот процес и еве ова би го кажал првпат на интервју на телевизија. Ја на 12 години се откажав од образование, правам овец за основно и средно. Мајка ми беше професорка на во средно тогаш. Ја и кажав на мајка ми: "Ја само бидејќи ти си професорка, ќе одам на школа." Иначе немаше да одам на школа и кажав: "На факултет ќе ми бидат сите десетки", а тогаш тројкаш ме викаа дома, пошто еве црната овца во фамилија. И кажав: "Од 18 години ќучам, до 18 години само ако може не ме тероризирате, бидејќи не верувам ја во овој систем на образование кој што нема цел да ја подобри ученикот индивидуата, него само да меморираш некои податоци од некој што ги запишал пред 30 години." Мислам дека тоа е прашање на образовниот систем и на идејата може би за негова обнова. Реформи целосни, ја мислам дека мора да се има, каде што тие кои што ги прават реформите треба целосно да отворат главата, да го отворат умот, да го видат светот и да видат кои примери функционираат. А има примери кои што функционираат, има примери за Сингапур каде што ти кажува дека најбитни не ти се да учиш историја, географија, биологија, сите тие работи, дека е многу битно јазиците, многу е битно математиката за да се развие мозокот, да имаш одредени вештини и дека најбитно е на пример шведскиот модел е многу интересен каде што во Шведска и посебно во Норвешка одат на моделот на што тебе како ученик те интересира, па јас како учител тебе да ти помогнам ти да го развиеш тој интерес во таа област. За мене тоа е доброто. Не можеме, ја на пример сум, еве, може мајмун или лав, ти си волк, сите сме како различни животни, како различни луѓе, сакам да кажам различни интереси имаме. И сега не може сите да се натпреваруваме во одреден предмет. Нормално би требало да биде ја да имам петки во нешто, да имам тројки во друго и да не ме осудува мене професорот, бидејќи јас сум имал ситуација у средно, ми наредија 6 двојки. И се сеќавам точно на тој момент, бе втора година средно, абе неќе ја да ми става поголема двојка, тројка, бидејќи он ти гледа 6 двојки и ти бидејќи има 6 двојки, он неќе да ти стави повисока оцена бидејќи гледа од дневникот 6 двојки, сега ти и он ќе те професорот тебе те прави двојкаш или тројкаш. Така е да тоа мора да се смени како ментална склоп, бидејќи секој има одреден потенцијал. Јас сум приметил дека и двојкашот може да биде феноменален у јазици. Ами таму ќе има двојка, бидејќи на другите места има двојка. Да, да. А има, може да има потенцијал у физик или било кој предмет. Едноставно треба да се пронајдат талентите, треба да се работи на талентите и детето да има интерес. Бидејќи ако децата имаат интерес додека учат, меморијски тоа ни се врежува. Ако учиме само за петка, никој не се сеќа ништо доставно зашто да е у петка. Токму така. Имаш изјавено дека комфорзоната може да биде непријател на човекот. Денеска младите влегуваат во некоја комфорзона, која што може би далеко од училиштето, да, далеко од улицата, некаде се затвараат во некаков свет и не пристапуваат на предизвиците, а животот релативно ги нуди. Не треба вели човек да дочека старост, па да се кае и да се запрашува што можеше да биде наназад. Што ќе им порачаш тука? Што мислиш? Како излезе ти од комфорзоната? Релативно, веројатно, брзо тоа го направи, ги спомна тие 12 години твои, кога јасно разграничи дека ово образование не ми одговара, не е за мене и така натаму, јас ќе го изгурам за тоа што морам. Но, како беше тоа чувство да се излезе надвор од комфорзоната? Веројатно ти повеќе никогаш и не се врати во неа. Како тоа влијаеше на тебе? Може ли да дадеме пример за младите луѓе?
на кои што можеби ќе се огледаат, бидејќи има што да чујат. Прво да кажеме еден збор два за комфорт зоната. Комфорт зона е простор кој што ние сами си го создаваме, или луѓето околу нас, посебно родителите, знаат да ни го создадат. Тоа ни е чувство на безбедност дека ние сме сигурни во тоа, дека од денес ќе доживееме и утре, дека и за 100 дена ќе доживееме, бидејќи јас сега ние разговараме, ама ја воопшто не ми е сигурно. Мене не ми е сигурно дали фирмите ќе ми преживеат, не ми се сигурни многу работи, ама јас сум навикнат да бидам во некомфорна зона. Е сега да се вратиме на луѓето во комфорна зона. Луѓето во комфорна зона не преземаат ризици. Луѓето во комфорна зона не работат на храброст. Луѓето во комфорна зона не се развиваат себеси. А зошто е сега многу потешко? Не знам која генерација си ти? 86. Тука сме 86, јас сум 84. Значи ние сме растени во време каде што немаше мобилни телефони. Ја првиот мобилен телефон знам дека го имале соученици кога сум бил прва, втора, средно, ја имав прв на 19-20 години. Е сега, најголемиот проблем за модерните генерации е мобилниот телефон. Зошто? Кога ја и ти сме оделе било каде во 90-тите, значи било каде кога сме оделе, дали е школа, дали е не, ние немаме можност да го грабнеш телефонот и безбедна зона, јас сум безбеден, не изгледам чуден. Пошто ние сме изгледали чудни цело време. Идеш на автобуска, стоиш со раците у џеб и 30 минути чекаш автобус и немаш телефон и ти мораш да гледаш у небото, у звездите и ако е некој има до тебе интересен да се запознаеш. Значи, ние самите сме живееле во општество каде што мораш да искочиш од таа комфорна зона, а комфорната зона за модерната генерација најмногу ги крши телефонот, а после ги кршат во Македонија, конкретно ја мислам мајките. Бидејќи мајките во Македонија немаат зрела љубов, они имаат многу љубов. Ја верувам дека многу љубов има во Македонија и во македонските жени, но они не знаат како да ја покажат таа љубов. Они мислат, значи има многу, ја работам психологија и со тинеџери и со деца и фирми и 300 чуда и искуство и многу мајки мислат дека ако го нахранат детето и ако има кров, дека тоа е најбитното нивно и дека детето треба да биде мирно. Значи јас за внук ми мој не можам да си прежалам дека внук ми мој, сестра ми го воспитува, најбитно и беше во некои години од животот да биде мирен од 9 до 12 навечер и да гледа некои работи на интернет и не разбирајќи каков ефект тоа има на него развито како личност. Така да ја би кажал дека комфорната зона е многу лесна знае да биде во моментот, ама многу тешки последици носи. Бидејќи луѓето што живеат во комфорна зона имаат многу тежок живот кој имаат 50-60 години, токму поради кое што ти го спомена регрец. Значи има некое кајање. А тие луѓе кои што излегуваме надвор од комфорна зона, тие луѓе па имаме се помалку кајање. Е сега, зошто некој да се мотивира да излезе од комфорна зона и како? Зошто е за да се оформи себе си како личност? Ако остане во комфорна зона, јас сум имал неверојатни пријатели од детството со кои што сега не се дружам, браќа сме биле, зошто бидејќи на 25 години прекинале да се развиваат. Е сега, тоа мора да продолжи развитокот како личност. Како викаат, учиш додека си жив. И на 60, и на 70, и на 80. А кој би бил првиот чекор за излез од комфорна зона, е било што кое што ти е непознато да го направиш. Јако сум работал психологија, сум работал со дечки и девојки кои што биле екстремно повлечени. И еден од чекорите бил, одиш, викам, влегуваш во продавница за облека и само викам на најубавата продавачка ја прашуваш било што. Продавачка е, мора да ти одговори. Пробај, излези надвор од комфорна зона. И сега таков е чекорот, многу едноставен може да биде. Супер. Благодарам. Навистина би се допадна овој дел, дури веќе навлези во напрашање кое што ми беше следно, бидејќи сепак твојата професионалност е поврзана и со социологијата. Ќе те прашував каде мислиш дека сме потфрлиле на општествен план најмногу. Иако овој дел беше дадено во значи токму преку можеби новиот метод и пристап кој што го имаат современите мајки, нека не ни замерат со сета почит спрема нив. Тука се секако да го отгледуваат семејството и секоја нивна жртва не е веројатно воопшто не може да биде искоментирана на правилен начин. Мислиш ли дека општествено имаме некои дупки кои што може да бидат поправени во однос на младиве луѓе, значи или горе долу мислиш дека проблемите се токму тоа блискоста претераната со технологијата од една страна и можеби недоволната несоодветна комуникација во рамки на семејството и семејството некако се преформулира во поглед на вредностите кај нас. Сметаш ли дека има нешто друго или горе долу е тоа?
Па, ако кажеме кој е проблемот во обштеството, имаме проблеми во сите аспекти, ја прво би кажал, ние не сме тим. Македонија, ние не сме тим. Значи, ако правиме муавет Срби, Србија е тим. Ако правиме муавет за Албанци, Албанци е тим. Знаеш што сакаат. Ово позадина, ова се сликовниците, ова е тоа што пробуваме со дечиња да правиме. Можеш и слободно, значи, доколку сакаш. Во позадина, ама сега ви се задржал во моментов на прашањето твое. Значи, ние не сме тим. Кој ќе кажам, ние не сме тим. Јас сум многу силна индивидуа. Мојот име е Борко Наумовски, сум искачил пред 1000 луѓе во светот, зборам 5 јазици, правил сум, кажувал, I'm from Macedonia, бука неам, зборам јако, зборам се, у Брисел сум работел, грци сум ги мачкал на земја, во European Youth Forum јам работено, значи без зборови сум ги остал, ке ми дојат грци, ке ми се соберат све и само ке ги прашам, excuse me, which king was before Alexander the Third или Philip the Second, and can you tell me about your kingdom? Значи, јас на било кое поле сум ги поништувал буквално бугариве, грциве и така натака, и така натака, силна индивидуа, која ќе дојам у Македонија, само сопки. Ја не сум само јас силен. Значи, ние имаме неколку илјади луѓи у Македонија, кои што секој во својата област е многу добар и е многу ценет во странство. Како можам ја во странство кога ќе отидам, луѓето да ме почитуваат, да знаат дека вредам, кога ќе слушнат 5 јазици, одма веќе поинаку се однесуваат кон мене, а во Македонија, да може да ме отрујат македончињата, ќе ме отрујат. Ја тоа би го посочил како прв проблем, бидејќи ние не сме тим. А кога ние би биле тим како држава, да кажеме кој е најдобар во неговата област, тој да ни помогне, тие да ни помогнат во таа област, да бидеме ние што е можно подобри. Ова е мобилна апликација. Значи, мобилна апликација, ако ја користат дечиња, мобилна апликација на дечињата ќе им помогне мозочето подобро да им се развие, ќе им помогне да бидат пофокусирани, ќе им помогне да бидат поконцентрирани, ќе им помогне да бидат подружелюбиви. Ваква апликација никаде не постои на светот. Јас и мојата мајка и мојот тим имаме вложено 12 години да работиме на оваа апликација. Никоја општина и никоја градинка во Македонија не ќе ни со 500 евра да не подржи да нарача 100 апликации. Е сега, како ние после дискутираме за обштество, за тим или за било кој други работи, ја тоа би го ставил во секоја област. Значи, ако ние имаме силни индивидуи во областта на културата, и ако таа индивидуа е Симон Трпчевски и ред други индивидуи, значи, тие индивидуи треба нас да ни помогнат како ние да се изградиме во тие некои сегменти. Ако ние имаме силни индивидуи кои што се во областта на спортот, тие треба да ни помогнат. Значи, ние мораме да размислуваме тимски, и ако размислуваме тимски, тогаш веќе можеме да направиме сериозен исчекор како општество. А проблемите, мислам дека се на секое поле, посебно на полето на корупција. Корупцијата не смее да биде вака како што е сега, бидејќи ја и ти сме од генерации, каде што образот беше многу битен. Еса, ја и ти сме у генерации каде што бе не е битно дали има 5 стана, ако ги земал на негативен начин, он лошо се збори за него и нашите дедовци него рачунаат за човек. Так, А сега живееме у време каде што кажуваме он се снашол. И сега, ако некој се снајде, он вреди повеќе од мене. Ја дојав денес со точек. Некој ќе дое со джип. Джипот му е од татко му што направил пари на корупција и трите стана и он има углед во општеството 1000 пати повеќе од мене. Е, како може да биде тоа нормално, кога порано нас не учеле старите, дека битно е каков човек си, каков образ имаш. Е, сега се враќаме на нешто што мислам дека е суштина за твоето прашање, а тоа би било вредности. Обштество без вредности никаде не оди. Еве, апликацијава оди у позадина, па бидејќи е апликацијата за човекови вредности, ја би кажал дека суштината е таму, човекови вредности да се всадат кај дечињата. Бидејќи ако всадиме човекови вредности кај дечињата, имаме шанси они да се развијат, а за тинејџерите ја би кажал само спорт, само култура и само уметност. Не мора да им тупиме многу со информации и знаење. Да направиме што можно повеќе спортисти, што е можно повеќе култура, што е можно повеќе уметност, бидејќи они така ќе бидат среќни, а не сите ќе бидат спортисти. Не сите ќе бидат уметници, ама тоа што он посветил 3-4-5 години во таа област, ќе го вивне во 20-30 години во неговиот живот во некоја било која област. Така некако би. Токму така, благодарам на вистина. Многу добри поенти. Во позадина, како што кажа, гледаме дел од апликацијата, веќе некои од сликовниците, кои што се дел од продукцијата Добри деца. Да. Така? Во право сум. Можат ли според тебе она што го нарекуваме традиционални вредности да влијае позитивно врз денешните деца? Како се тие застапени во
во овие ваши производи. И до каде работите на апликацијата за човекови вредности, како што беше наречена? Има ли ефекти, требаше да има некаков исход од тоа? Не да лава, требаше така, да биде се. Добро, каква е ситуацијата и зашто точно станува збор, бидејќи, сега не сме тука да рекламираме, но не сме да помине и не кажено, бидејќи станува збор за нешто што е квалитетно и што е единствено, веројатно, во Република Македонија од ваковите. И во Република Македонија, ма и во светот, јас кога кажувам First Mobile App for Human Values, го кажувам тоа многу гордо, бидејќи... Тоа некако тешко и да оди човечки вредности со апликација. Некако да. не ги врзувам барем јас работите, бидејќи многу работи за волја на вистината што ги гледаме преку мобилните телефони, генерално интернетот, се насочени кон негативни појави, некако тоа се манифестира. Така на сите социјални мрежи, медиуми, како и да ги наречеме, се покажуваат вирални видеа, така кои што пред се имаат негативни содржини. Така. И сега доаѓаме до една ситуација која што е сосема поинаква. Кажавме дека одзивот не е најдобар во секој случај. Зашто станува збор? Ајде да видиме, може би ќе ги заинтересираме. Да, мојот обид кој е и обидот на мојот тим и секако на мојата мајка која што ја започна приказната. Мојата мајка е Виолета Нумовска, која што беше професор на приватни универзитети во Македонија и од 2011 имаме издадено и 20 на книги за човекови вредности. Прво, зошто се направи тоа, бидејќи литературата во Македонија за деца беше подзаглавена и таа што се вади не е со цел. Секоја наша сликовница има одредена цел. Например, ако некоја чита Мечето Чувар, целта на Мечето Чувар е да ги направи децата да бидат по-само иницијативни и работливи. Станува збор за оригинални карактери, така? Оригинални карактери, на нив се базирани игрици, ова е конкретно во моментот за Чицала Пачковска, која ще учиме како да дели храна на сите. Е сега моментот кој е? Значи, мајка ми ги издаде сликовниците, ја патував по светот, магистерски бев 300 чуда, само ја замолив да не ги дава правата на некој од куките во Македонија и 2019 се посветив на тоа, после светски патник. Имаме мобилна апликација. Се ти многу убаво прашање постави, многу убав момент. Како мобилна апликација може да биде добра, бидејќи генерално електричните уреди многу негативно влијат на децата? Така, тоа е мој личен став, може би нема да се согласите со нас. Тоа е чиста вистина, бидејќи има многу истражување во светот кои што го утврдуваат токму тоа кое што ти го кажа. Значи имаш истражување во Америка од Американската асоцијација на педиатри кои што утврдуваат дека за секој час време што детето го посветува на гледање на содржини на мобилен телефон или на телевизор во кој што има брзина голема, населство големо, многу менување на работи, премногу му се одзима вниманието, за секој час што го посветува на уреди, за 10% му се поголеми шансите кога ќе наполни 6-7 години да има ADHD кога ќе тргне на училиште. Така да тука си во право. Е сега ние што се обидовме? Ние се обидовме да направиме спора апликација која што е налик на оние старине руски цртани со мечето ушко, со такви некои по работи кои што се посмирени. Пробавме да интегрираме многу моменти кои што и ја ги имам осознаено околу светов, значи многу убави поенти има внатре за како децата да живеат во моментот и има временско лимитирање на ден од 30 минути. Тоа значи дека детето од кога ќе се игра игрици 30 минути, апликацијата му кажува толку е играње за денес, ако сакаш, можеш со нувалка за да мирно заспиеш. И сега ние имаме и 20 на со нувалки кои што им помагаат на дечињата за мирен сон. Ние многу време посветивме да го изработиме ова преку фокус групи. Имаше 3 фокус групи на дечиња кои што во овие 15 месеци имаат користено апликацијата. И сега мојата бизнис цел ми е само да ја направам на српски, на англиски, на германски за да обезбедам финансии. Бидејќи ја не можам веќе да продолжам како индивидуа да се ослонувам на било што во Македонија, бидејќи во Македонија мојата вредност е 0 евра. И затоа ми е констранство, требаше оваа нела да искочи на сите платформи, нема да излезе доека нема една нарачка, крупна нарачка. Значи крупна нарачка е 100 апликации и годишно дена предплата за 5 евра по апликација. Ако ни една градинка во Македонија, ако ни една општина во Македонија не е спремна 500 евра да даде за да 100 дечиња од нивната општина, од нивната градинка изградат подобар карактер, правиме овој за една годишна предплата. Јас сум тврдоглав човек и нема да извадиме оваа апликација за iOS и ќе остане само за Android, односно за сиромашните.
бидејќи сиромашни тие мандрите. Така, така. Јас се надевам дека сепак нема да ти се оствари тоа и дека всушност ќе го види светлата на денот, така да сме живи. Така, мислам дека македонците треба малку заедно да делуваме, доста е веќе, а и се редамаваме да видиме до кога ќе преживее човек само сопки да му прави. Убаво рече, значи треба да станува збор за тимска игра, тоа ние се уште го немаме, значи. А тимска имаме еве со интервјуто. Колку убаво ти сега ме воведуваш во сите работи, ми даваш простор да го изложам ова. Благодарам тоа. Ова ти што го правиш денес е тимската игра. Тоа е обострано во секој случај со позитивни луѓе веднаш разговорот течи. Фала му на Бога, значи во нашата емисија имаме добри соговорници, денеска исто така одличен пример. Кога говориме за здравјето на најмалечките, исто така тука е важно да се спомне и за оние младите таленти. Повторно ќе се навратиме на оние добри страни кои што ги има Македонија, меѓу нив е и спортот. Една од твоите исто така преокупации во даден дел од животот била и спортската психологија, нормално тоа е твоја професионалност. Да, и со неа се поврзува еден твој животен сон. Може ли нешто за тоа? Навистина мислам дека да, е важно. Да, ја сега малку се поднаежив, бидејќи ова ми е вистинска љубов. Значи, јас се во животот правам и можам се да направам, ама тоа не значи дека ми е љубов. Например, оваа мобилна апликација не ми е љубов. Ја оваа мобилна апликација работам бидејќи е мајка ми која што има направено производ и ја тој производ сакав да му давам димензија сите да имаме корист преку мобилна апликација и да обезбедам финанси. Јас многу други работи во животот сум работел, но моја најголема љубов е спортската психологија, бидејќи да се види како еден спортист, например, еден голман имал 2 одбрани, 10 одбрани, па ние работиме 3 недели, па он има по 15 одбрани секој утакмица. За мене тоа е нешто што многу ме исполнува, нешто што многу ме храни. И мојата љубов и најголема цел во животот ми е во Dallas Mavericks, 2 пати имам аплицирано во NBA, да работам како спортски психолог. Сега може би е многу висока цел, ама јас сум таков човек, сакам да гризам. Нема веќе што посакуваш. Зошто си имал соработки со Кирил Лазаров? Да. Од друга страна, зошто не си дел моментално некој македонски спортски тим? Затоа што навистина е значено ангажирањето на луѓе кои што работат спортска психологија, тоа воедно значително влијае врз успехот или неуспехот на одредена екипа или репрезентација. Што е причината? Зошто си сега овде? Зошто не си во ова поле? Навистина можеш да... Ја најискрено не верувам дека ќе бидам многу во Македонија, не верувам дека ќе имам многу можности во иднина, ама пробав додека сум тука да им објаснам на федерациите дека можат мене да ме искористат, ама сега не да ме искористат за злоупотребат, него да ме искористат за заедно да постигнеме нешто. Ја работев со неколку ракометари фудбалери, Европското првенство пред 3 години пробав да влезам, Мрме која беше селектор. Седев таму пред ФФМС, сад време не мрдам, викам дека не ме примите на разговор и директорот, председателот на ФФМС даде амин. Мрме ме одби, Милевски ме прифати па после се премисли. Пробав со ракометна федерација и со РК Алкалоид. Само месец дена работев, минатиот декември со нив, за Кирил Лазаров имам само најубави зборови, човекот е легенда, мислам дека треба навистина повеќе да го цениме. Но би кажал дека генерално во Македонија, како управи, не разбират колку е битна спортската психологија. Значи, јас сега, кога почнав во Алкалоид, одма им кажа, викам, Митев, гази, викам, 7-8 гола без проблем, само ако го нашталуваме, ово е вака, ово е така, како си ги давам проекциите. И сега, директорот на клубот не разбира дека тие проекции, сега ако работиме многу посветено на сегментот на спортската психологија и на сите други сегменти кои што ја придружуваат спортската игра, да се креира оној Коби Брајант менталитет. И они сакаат со некоја смешна сума на средства да те врзат и на повеќе години, што е сега ја наискрено во животот ако треба и ќе гладувам, ама сакам да си останам свој човек. И ја кажувам дека би се ангажирал на 3 месеци на турнир. Еве сега има неколку турнири во ракомет, младински репрезентација и ракомет. Ја гарантирам, еве по пети пут на интервјуа сум бил 2-3, еве кај вас гарантирам дека ако ме земе, еве не знам, Раде Стојанович има една од селекциите, ако ме земе, освојуваме медаља. Значи ако ја можам рака да ставам на маса дека ако ме земат и идеме на медаља, можеби ќе бидеме у полуфинале, ќе искочиме, нема да бидеме медаља, ама идеме на медаља, па мора некако да бидат спремни да платат.
Бидејќи не може да се очекува, ај сега, цел живот, тој што е добар, бидејќи ми е сон, ја затоа многу се изнервирав, и еве јавно би го поздравил Горан Минов од РК Алкалоид, кој што не ме не исплати за тоа што го сработи во декември. Он проба да го злоупотреби во моментот дека ја му кажав ова за мене е љубов, најголема, све би жртвувал, све би направил, само со ракометната репрезентација да бидам у Германија. И он тоа го злоупотребува, бидејќи гледа дека на вистина тоа го сакаш, е па ако го сакаш, си кажал ке работиш за било која сума, ај сега да видиме дали ке преживееш со оваа сума. Ја мислам дека луѓето мора да разберат дека ако сакаме да бидеме шампиони, мораме да посветиме внимание на секој сегмент, на секој сегмент од играчот, на секој сегмент од организација и, да ги цениме луѓето. Така да одговорот мој баш во оваа насока би бил, жал ми е што не ме користат федерациите, а ќе дојде некој ден, ќе бидам со српска репрезентација или со друга, ќе освоиме медаља и ќе помина 10 години и после тие 10 години некој ќе праша: „Е, абе, можеше нешто со Македонија.“ Е, тоа е Македонија. Секогаш ќе кажеме можеше. Наместо се случи и успеавме. Така. Малку околу исто така еден значен проект од твојот живот кој што те обележува на некој начин и по кој што си познат во телевизијата. Тоа е емисијата Светски патник, која што се емитуваше пред неколку години последно со поднаслов Културолошко патување, така, или Cultural trip, така беше на англиски јазик. Меѓу другото, вредно е да се спомене дека говориш повеќе јазици, тоа значително си имаше свој придонес во текот на снимањето. Од она што успеав да го истражам, се почнало како некоја авантура, да се најде време, значи, помеѓу паузите додека си работел на брод, па се немал доволно време ни да се чуеш со блиските или си го прескокнувал и ручекот и така натаму. Па на крајот сето тоа испадна нешто за кое што... Бора, така? О, прекрасно. Одлично место. Ќе ни кажеш и за тоа збор 2. Па, околу предлогот за емисијата, советникот на проектот, Сашко Ратковиќ, ќе каже, цитирам: „Гледајќи што се е снимил неколку пати, прокоментирав дека е лут. Се договоривме да направи емисија и го убедував да го прави серијалот на друг начин, но тврдоглавиот Борко си имаше зацртано што и како и сега ми е мило што не успеав да го наговорам да го смени сценариото и пристапот кон емисијата. Зимето малку попушти, но само малку. Светскиот патник сега веќе бренд и се надевам дека ќе продолжи и ќе направи серијал. Јас уживав гледајќи ги овие емисии, секогаш имав желба да следам такви емисии, меѓутоа на македонски јазик тоа на вистина е редкост, имавме обиди во некоја наша продукција, но ова е навистина нешто уникатно. Кај тебе лично омилените филмови го поттикнале интересот за патување? Има тоа вистина така, значи најлупам глупости се. Филмоман сум, да. Да, тежок. Индија си ја посетил, сам и си останал таму еден месец. Ќе се обидам само да ги врзам некои од поважните дестинации, 50 се наброј, нема шанси. Бразил е добар, ќе кажеш, за забава и луѓето се многу позитивни, девојките не се верни. Ама се преувови. Нема збор. Некад имаш спомнато дека идеален дом за семеен човек, доколку би станал, и дај Боже да е така, е Нов Зеланд. Мене ме интересира Нов Зеланд лично, многу сум истражувал, гледајќи го сериалот Господар на прстените, секогаш ми беше во топ филмови. Зошто? Што има Нов Зеланд, што е вредно за живење? И на тој остров бевме една другарка од ти да се снимаше кој кички да се хобите. На локациите, да, мислам дека тој хоби, не знам како беше, градот на хобитите, сега не знам точно како е оригиналот името. Село на хобитите. Или селото, така, значи, се уште постои таму и е навистина атракција. Што има Нов Зеланд што е вредно за живење? Нема да споредуваме, не е благодарна сега. Што има Нов Зеланд што нема Македонија? Не. Што има што тебе ти остава впечаток и мислиш дека е вредна дестинација? Па Нов Зеланд, ја мислам дека секоја земја нуди нешто, секоја култура нуди нешто. Полинезија ми се допаѓала со мирот и затоа имам тетоважи од нив. Бразил со прекрасната интересна енергија. Полинежаните ги издвојуваш посебно заради смиреноста, тоа беше Кајниф, ако не се лажам. Бора Бора, Тахити, Фиджи, Самоа и Рапануи, и сега ќе ги... Да, тие се... За мене е у моментов гледаме од Рапануи позади кадри. Тоа беше... Еве кај се наоѓа, значи Нов Зеланд, тоа е полинезијски триаголник, Рапануи и Хавај го оформуваат триаголникот, иначе Рапа Нуи е во средина. Значи, многу далеко од Северна Америка, далеко од Јужна, далеко од секаде. За да стигнеш таму, 4 дена треба. Ова е со Кватов, имавме некоја интересна авантура. За мене Нов Зеланд би бил совршен за живење,
Бидејќи мене природата ми се допаѓа, сакам многу зеленило. Еве сега во моментов живееме во многу зелена Македонија, бидејќи врне. Ја ви сакала се заблагодарам на Бог што ни дава толку многу дожд на во пролетно време, бидејќи луѓето знам дека цело време се жалат и знам дека сега доека гледаат луѓе во емисијава како може дожд да му се свиѓа на некој. Ама па ја знам што е алтернативата, ако немаме дожд, имаме 5 недели на сонце и после веќе спаруваме. Така да кога имаме дожд како сега е многу зелено и Македонија во моментов ме потсеќа дури на Нов Зеланд, бидејќи Нов Зеланд е многу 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 зелен и убав. Секако ги немаме, порано сме ги имале, сега ги немаме тие острови, тие моменти и тие многу убави нешта. А опуштеноста ми се допаѓа во Нов Зеланд, тоа што многу интересни островчиња има различни, што луѓето се посмирени и што не трчаат. Бидејќи Австралија, точно е, Австралија има повеќе пари, повеќе само трчаат луѓето, трчаат некаде. И сега во многу општества трчаат луѓето. А во Нов Зеланд не трчаат, него дозволуваат животот нив да им дојде. И тоа како некоја филозофија мене многу ми се допаѓа. Да, секако. Што е тоа што човек го тера да се соживее со туѓата култура во даден момент? Јас тоа го почувствував кога бев во во Грузија, 10-тина дена. Престојувајќи во главниот град на Грузија, Тбилиси, каде што за жал деновиве се случуваат ужасни народни протести поради некои измени во законската регулатива. Јас вака реков пред заминување, ако овде ми понудат работа, која што би била добра за живење, за да можам да живеам, би останал тука без никакво размислување, би си ги распаковал куферите и не би се вратил. Дали е тоа значи привремен занес кој што се јавува кај луѓето кои што патуваат или мислиш дека е плотна реална емоција? Си го доживеал тоа, веројатно? Да, сум го доживеал. Јас сум иначе магистар по интеркултурна комуникација во европски студии и сегментот Германија, така беше. Да, така? И сегментот на интеркултурна комуникација е баш ова што ти сега во моментов го опишуваш. А тоа што ти во моментов го опишуваш е заљубување во одредена верзија од себе си. Например, јас сум друг човек кога живеам во Германија. Јас сум подисциплиниран, ја во Германија сум се научил да не каснам. Во Македонија кога сме живеа секогаш сум каснал во Германија так на време. Е сега, ти може да таа култура, односно Грузија, во тебе да пробудила одредени работи каде што ти си поинтересна личност. Имавме многу интересен случај на една колешка турчинка што живее во Белгија на Брод, кога завршуваше договорот некеше си иде дома и сега тоа е несфатливо бидејќи кога работиш на Брод 8-9 месеци 70 сати недавно ти е двај чекаш дома да идеш и оваа ми вика бе многу ми е досадно дома. Нека тука сум друга личност, све ми е интересно и сега ти можеш кога си во одредена култура и да се заљубиш во таа култура, но и да се заљубиш каква верзија си. Каква верзија на Владко таа култура предизвикала да се развие. Е сега тука е тоа нешто многу интересно и затоа многу луѓе знаат и да останат во странство. Јас да јас верувам дека секој треба во одреден момент да си се врати од каде што му е каменот, да проба да направи нешто, па после пак може да отиде пак да се врати. Зошто дојдовме до оваа состојба кога имаме медиуми кои што многу малку го презентираат креативното и убавото? Докаде се твоите планови за интернет телевизија, тоа требаше да биде нешто што требаше да направи бум. Содржински кон што треба да биде насочен една телевизија, еден медиум, за да влие врз формирање на една подобра слика, затоа што имаме убави страни, убави случувања секојдневно. Не е се црна хроника и не смее да биде. Тука некаде би превршиле со тоа прашање. Имам уште многу за разговори со тебе, навистина си одличен соговорник, ова ќе бари втора емисија, но времето ни е ограничено. Околу тие планови има ли нешто на тоа поле? Па еве, прво коментар нели да дадам. Коментарот би ми бил, немаме цел и фокус. Во ниедно поле во Македонија нема цел и фокус. Јас кажувам дека Македонија, еве, туристички може да се развие да правиме најмногу пари од туризам повеќе од било која гранка во државата. А би кажал исто за телевизија, нема цел и фокус. Значи, они немаат, ја работе во Телма една година, скоро цел фокус е ставен на политика, скоро цел фокус е ставен на следење на вести. Ја, например, ќе одам со камера на некој настан во 8 на вечер, едва и ќе добиеш камера да идеш на настан во 8 на вечер, ако нешто политички се случи, ти ја взимаат и таа камера, они имаат една друга камера. Значи, па сега не можеш ти као директор на телевизија која ќе се разбудиш, целиот фокус да ти биде само политика. И па ако ти е само политика, ништо нема да се постигне. Нити ќе му помогнеш на народот, нити па ќе бидеш стабилна телевизија, бидејќи секогаш ќе бидеш зависен од тие изборни кампањи и од тие средства.
Така да ја верувам дека фокусот треба да се промени и треба да се разбере дека сега живееме во нови времења. Нови времења каде што социјалните медиуми се посилни од телевизиите. И тоа се докажи на избори, тоа се докажи во повеќе наврати дека телевизиите едноставно немаат таа моќ. Не може Телма и уште две-три телевизии да ти кажуваат вака и вака и вака, вака и вака и вака, вака и вака и порано луѓето ќе гласаат така и така и така. Не сега се сменија работите каде што многу има социјалните мрежи влијание. Јас што пробав со Позитива ТВ, тоа беше исто мој голем сон, но некои сонови се остваруваат, некои сонови замруваат. Позитива као ТВ веќе не ми е сон, го чувствувам како нешто замрено на кое што може shift delete да му направам. И покрај тоа што многу пари вложив и време и енергија, Позитива ТВ целта ми беше да биде телевизија необременета од политика, телевизија која што е едукативна пред се, насочена е кон жени кои што се 30 плюс години, посебно 35 плюс години, онлайн верзијата е насочена повеќе кон млади, а телевизијата е насочена повеќе кон повозрасна група, каде што има зумба, има йога, има нешто интересно, има интересни домакинки, има интересни емисии, учиш ново за Македонија, ново за ова, ново за тоа. За мене беше многу интересен концепт, во кој што многу ја се вложив, но луѓето многу се плашат. Значи во Македонија многу луѓе се плашат, ја, например, имам искритикувано политичари, и луѓето не ќе да соработуваат со мене, бидејќи не се знае што ќе искочи од моите уста. Ја на крајот на денот мислам дека треба такви да бидеме, да немаме влакно на јазик, бидејќи само така може да се променат обштествата, ама повторно се враќам низ цело интервју на цел. Значи, било кој кој што би сакал да соработува со мене, а се плаши, треба да си постави што му е целта на Борко. А мене целта ми е да изградиме подобро обштество. И сега што е целта со оваа емисија? Донесете интересни соговорници и гледачите да научат нешто ново и да им се прошират видиците. А што им е целта на овие телевизии што ги спомнав предходно, кои што работат 20-30 години со истите методи, целта им е како да дочекаат на избори да направат пари од политичките партии. Епа, извинете, од таа цел такви резултати. Така и ќе напишеш, ќе не бидне кога политичарот ќе стане човек, а народот директно ќе уредува политиката. Дефинитивно. Државата. Во тоа верувам. Уште многу теми веројатно ќе останат неотворени. Јас се надевам дека повторно ќе ни бидеш гости, на вистина ќе ми биде мене лично задоволство, верувам и на екипата на Вистинска телевизија. Ти благодарам што одвои време вака денеска на овој дожлив ден во Скопје на велосипед да дојдеш овде и да ни ја пренесеш твојата позитивна енергија. Верувам дека имаш уште многу предизвици пред тебе, дека не си целосно задоволен со случувањата како што не сум и јас и како што не се задоволни стотици и илјадници луѓе во државата, веќе не е во прашање само возраст и каква било друга определба или квалификација, а факт е дека треба да се менуваме. Така е, треба да се менуваме, треба да почнеме од себе, треба да почнеме од нашите обште, од околината да се менуваме. Во промената учествува и вашата телевизија. Мило ми е што сум тука на овој освежувачки ден, да освежиме малку со загледачите. Одете само напред и развивајте се и тоа е тоа дефинитивно на македонскиот простор му треба повеќе медиуми кои што поинаку пристапуваат кон будење на свеста кај народот, бидејќи по мене тоа треба да биде целта на медиуми, да се разбуди свеста кај народот. Бидејќи мораме да знаеме, ја ова за крај нека биде, мораме да знаеме дека времето отчукува за Македонија. Значи, ја... За секој еден од нас. Да, ама посебно за Македонија. Ја паника ме фати пред 2-3 години и затоа учествував во некој работи во кој што учествував. Значи, Македонија и одброено времето, ние сме преголемо име, не има нас во Библијата, ние сме многу држава, која што држава сега не, ама како земја, со многу убави богатства, со многу убави работи, многу странци ни се восхитуваат за многу работи, а ние самите ќе си се удавиме меѓу себе во прљавина, во корупција, во неколку други работи. Е, сега мора македонецо да разбере дека, ако не доизбркаат ние што сме последните квалитетни останати, за 3-5 години под камен нема да најдат млад човек за било што. Не Непал, кузне кај кидат ќе даваат по 3-5 илјади евра за работи, кои што сега ние со последна снага се обидуваме да ги направиме. Така да ја би сакал како некоја порака за крај да биде, сите треба да се разбудиме, бидејќи Македонија е нашата земја, Македонија е нашата татковина. Ако сакаме да обстоиме Македонија, мораме сите да пробаме да го направиме својот допринос. И ова нека биде последно, што е патриот? Еден другар што ми каже кога го прашав што е патриот, вика оној кој што го храни врапчето зимно време. Тогу би сакал да заврши. Значи, патриот може да биде некој лименка фрлена, нека ја собера, нека ја стави у канта.
патриот нека биде некој што кога пуши нема да го фрлиот пушокот било каде, нема ќе си го фрли во ѓубре. Патриот некој кога ќе види дека на семафор некој има проблем со кола да не свири од позади 15 пати него да искочи од прозор, треба ли да помогна да не помогна. Значи патриотизмот е во малите нешто и патриотизмот не познава нација, не познава религија. И не сме да се комерцијализира. Туку треба да биде применлив, токму како што ги кажа сите овие примери. Благодарам Борко уште еднаш. Вистина беше чест и задоволство. Што и да кажам, натаму ќе биде премногу. Се надевам дека уживавте во денешниот разговор со нашиот денешен соговорник. Сакајте сија, татковината, ценете го животот, никогаш не е доцна да се излезе од комфорт зоната и потрудете се овие работи да ги применувате. Беше ово уште едно издание на Синтеза. Благодарам што бевте со нас.